Штип ги доби првите амбасадори на здравјето. Станува збор за членови на Советот на млади, кои меѓу младите ќе ги шират позитивните здравствени навики. Че тоа е проект кој што ќе оди по основните училишта во општина Штип и на децата од основните училишта, односно на осмо и девето оделение, ќе им биде говорено за здравите навики и здравиот живот. Проектот ќе го реализираат четири студентки на Медицинскиот факултет, а секоја од нив ќе има посебна тема. Проектот Амбасадори на здравјето исто така вклучува и теми во областа на физичката активност, односно на тема „Седењето е ново пушење“, кое што ние како идни лекари им укажуваме на младите да бидат повеќе активни, да го користат своето слободно време во користење, спортување, значи пешачење. Важен дел од здравјето е и храната. Поради динамичниот начин на живеење, денес се повеќе и повеќе се храниме нездраво, затоа ќе почнеме со едукација на здрава исхрана и здрав начин на живеење. Според здравствените статистики, меѓу младите многу е присутна сексуално преносливата хламидија, па амбасадорите ќе зборуваат и за заштита од болести кои се пренесуваат по сексуален пат. Во областа на сексуална заштита, односно сексуална превенција, тоест контрацепцијата од несакани сексуални последици, како несакана бременост и нормално сексуалното преносливи болести. Четвртата тема е поврзана со штетните последици на цигарите. Мојата улога во проектот Амбасадори на здравје е во границите на, односно ставам главен акцент кај пушењето и кај алкохолизамот како главен проблем кај младите. Се надеваме дека проектот ќе биде успешен и дека ќе ги информираме младите за сите болести, како ментални, така и соматски, во однос на пушењето и алкохолизамот. Проектот ќе започне наскоро, а со него ќе бидат опфатени сите основни училишта во Штип.